Благодарам, колега Елми Азири. Намерно не ви се обраќам со претседателе, бидејќи ако вие имате некоја амнезија или сакате да бидете и власт и опозиција како тоа ви одговара, тогаш да ве потсетам, колега Елми Азири, дека вие веќе неколку месеци се префрливте на страната на власта во ова парламентарен состав, а постојаните собраниски комисии, 21 на број, функционираат така што 11 од нив како претседатели ги водат членови на владеачкото мнозинство, а 10 од нив ги водат членови на опозицијата. Што значи, затоа барав процедурално пред да започне официјалниот дел од оваа комисија, затоа што апсолутно нема да биде валидна оваа комисија. Значи, апсолутно вие немате право да заседавате денес со оваа седница број 28 на Комисија за труд и социјална политика, затоа што, колега Елми Азири, вие сте веќе власт. Заедно со колегата Халил Снопче, како опозиција водевте две постојани собраниски тела, се боревте за право и за правда, против криминалот. Неслучајно 10 собраниски комисии се распределени да ги водат членови на опозиција, за да колку толку, ако ништо друго, барем глумиме корективна власта или глумите корективна власта. И мислам дека е сосема некоректно да сега овде ние сите се правиме како ништо да не се случува и да премолчиме и вие еве да си ја водите оваа 28-ма седница, затоа што можеби ќе кажете претседателот на собрание или комисија за избори и менувања или не знам кој. Овде, ако ништо друго, ве повикувам на морал, на колегијалност и барем како колега кој што многу добро ги познава работите во ова собрание, мислам дека вие денес не треба да ја водите оваа седница. Затоа барав процедурално да повикам, како што веќе ја отворивте, можете и да ја прекинете и додека не се назначи нов претседател на оваа собраниска комисија, мислам дека апсолутно немате право да ја водите оваа седница. Благодарам.